Што се случи? Па, сабајлево, лифтовите во нашата зграда беа исклучени, покрај ова што го гледате исцртано, шаренило, пропастени влезови. Меѓутоа, оно што не погодува, највеќе е нефункционирањето на двата лифта во нашиот влез. Јас као управител оваа зграда имам многу интервенции, се уште ги имам, се расправам со жителиве, бидејќи сите очекуваат дека мора да функционира во ред, посебно кој е опрашање лифт. Има луѓе кои што се со деца, други чекат посета, трети имаат некоја потреба да направат некоја да излезат, да отидат и на гласање меѓу другото. А имав пред малку ситуација на еден пензионер кој што постар, кој што пола сат седеше на овие клупи од дека со торба отишол на пазар на соколичка, нема шанса да се качи, па мора да помогнам јас со него, со комше, уште еден да му качиме количкава горе. Она што е симптоматично, тоа не е само со нашиот влез, тоа е веќе со овие сите три згради и белите од дека, кули. Сите тие лифтови дека се вам функција од сабајле, нешто после 8 сати. Чекав ние сами, не бевме во состојба некои вакви мали интервенции да направиме заглавен лифт едно друго, не бев во состојба да го отклониме кварот, повикавме служба од сервисот Сезал, со кој што секојаш имаме многу добра интервенција, затоа рецимо повеќето луѓе мислеа дека нешто ми е правиме некој бојкот намерно, пошто не може да веруваат дека два лифта да не работат во влезот. Меѓутоа и они некои повеќе обврски денеска дежурна служба дојде сега, констатирав меѓувремено малку се извинуваме, чекавте, констатирав горе дека има некој намерен дефект направен, сервисирот се сомнева дека тоа е направено на вратите од лифтовите, сега оди испитува надоле на која врата е веројатно ставен некој изолатор на елонче за да не функционира. Кој го направил тоа? Зашто го направил? Појма не. Важно, ова е она фактичката ситуација за која што ме прашате што се случува. И сега е, бе. Не можеш? Нема контакт. Опасноста една е. Вика, срича што не погинал човек. Зато што овде како ќе оставиш, вратата може да ја отвориш. Разбираш? И тој што дошел овде, гледа ова, како вика, врата во се отвора, отиде внатре и ќе падне доле. А на тој сврат кај што беше, вика, што вратата може да се отвори? Се отвора. И попе беше тука и овој од 12-ти... Видоја. Ајде, имале среќа. Ајде, на другите соседни згради да кажеме тоа. Да, го откривме причинителот. Еве се овие две фластерчиња биле ставени на контактите на вративе. Не знам, домаќино беше на која врата? На трети и на На трети на први спрат ставени и тоа е причина што не функционираат лифтоите. Очигледно, ние не сме толку стручни тоа да го откриеме, мораше стручна екипа од Сезал да утврди што било причината на неисправноста на лифтоите. Тоа е тоа. Ситница.